Еден навидум минорен и за многумина случаен пограничен инцидент се претвори во хаос, трагедија, одење по жица и во многу заличи на пат од кој нема излез. Жртви, мински полиња, подмолни убиства од заседи, одлетани во воздух манастири, зверски мачења и масакрирања, темници, страв, жед. Човек ќе помисли некој ни ги набројува страдањата во пеколот на Данте или создава тензија која што ќе го привлече вниманието на читателот за некој роман со хорор содржина. Но, не. Не е ништо од тоа поврзано со фикцијата, напротив, сето тоа и се случи на мојата татковина и по игра на случај, или на нешто друго, бев активен учесник во сите тогашни случувања.